Почитувани, во продолжение од програмата на телевизија Сонце следува ново издание на Отворено студио. Гостин во телевизија Сонце е Сашо Маневски, македонец кој своевремено живеел во Канада, сега повратник во нашата држава и му посакуваме добар ден или веќе добро вечер, добро дојдовте во телевизија Сонце. Благодарам многу за вашата покана. Добре до вашите гледачи и драго ми е дека ме покани да овој разговор. Сашо Маневски, некој е господинот кој што го води Нофасном, едно движење кое се појави пред неколку години, кое што беше и се уште е до некаде активно во делот на заштита на националните државни интереси. Малку ќе започнеме со Нофасном, само малку ќе ми кажете, па ќе се вратиме назад на политиката на американскиот претседател Доналд Трамп и неговото влијание на светската политика на економски и на безбедносен план. Накратко за Нофасном. Нофасном е организација која претежно е оформена од македонската емиграција. 80% од основачите се македонци кои живеат и живееа надвор од Република Македонија и се со цел да се вратат основските принципи на нашата држава кои беа изгубени со промена на името. И нормално враќање на уставното име, како и регулирање на тој статус во Обединетите нации. Тоа е накратко приказната, но не е само тоа, преку одредени проекти што ги имаме е поврзување со македонците во Пиринска и Егејска Македонија, со одредени акции кои се финансирани од македонската емиграција. Тоа е успешно направено. Ќе се вратиме назад на овој сегмент, бидејќи сте гостин во во телевизијата Сонце, телевизија која единствена ги штити македонските национални и стратешки интереси. Кога зборуваме за стратешките интереси, зборуваме за Соединетите Американски држави како наш најголем стратешки партнер. Вие живеевте во Канада. Ја знаете политиката на Канада и на Северна Америка, во суштина малку се имате занимавано и со брокерство или малку повеќе, како и да е финансиски експерт барем од таа област. Накратко ме интересира што е она што се случи на економско поле во светот, бидејќи видовме засилување, па наеднаш девалвација на американскиот долар, кои се новитетите кои што Доналд Трамп ги воведе во економските политики на САД во однос на останатите држави надвор. Тука ќе сакам да ми кажете малку за даночната политика, за зголемувањето на царините и што беше причината за сето тоа. Причината за сето тоа е девалвацијата на економската моќ на Соединетите Американски држави, тоест на индустриската моќ на Соединетите Американски држави и селењето на многу фабрики, 300 до 600 фабрики од Америка во Кина. За да потоа имаме поволни трговски договори меѓу САД и Кина за увоз на ефтини кинески производи произведени по американски стандарди. Тоа се случува, не се случи преку ноќ, него тоа се случи одма по распадот на Советскиот сојуз и преку една глобална економска агенда која беше поддржувана и таа една економска платформа што апсолутно make sense да се сели производството каде што трошоците се помали за да се направат повеќе пари, а преку една поволна трговска размена, бенефитот да го имаат граѓаните кои што ги земаат во овој случај американците, но под одредена цена, а таа цената беше да тие што се викаат Rust Belt States од Мичиген, од горе од Онтарио па се до негдека Средна Америка во Норт Каролајна. Имаме тие се на Rust Belt States највеќе претрпеа пораз затоа што многу од индустриските капацитети се преселија во Кина. И не одеднаш, него во сотекот на времето Америка и американската економија се смени
и имаме едни неповолни односи во однос на трговијата. А Трамп сака тоа да го спречи, тоа е само дел од приказната, исто така имаме неповолни трговски размена со остатокот од светот. Например, кога се работи за автомобилската индустрија, ако сака американската економија, GM Motors да извезува во Европа, таа е подложна, мислам, на 25 или 35%, а ако сакаат германците да извезуваат во Америка, таа е подложна некаде од 10%. Така да има еден нефер трговска политика што Америка ја има со остатокот на светот. Она што Трамп сака да направи е само да ги направи условите да бидат фер за американците, за да странските компании не зимат, така се вика, адвантидж, да бидат у предност во однос на американската економија, која имавме на деиндустриализација во последно време. Целта не е да се привлечат индустрии како што се овие индустриите како што се текстилна, производство на патики, облеки и така натаму, него целта е да се привлечат индустриите кои имаат висока додадена вредност. Така да имаме еден пример со отварање на Intel, кој инвестира во Тексас, каде што ќе гради втората по големина најголема фабрика за чипови, после ТМСЦ, фабриката која е во Тајван. И тој да биде урнекот на враќање колку толку на индустриската моќ на Америка, заедно со остварување на поволни трговски, ја би сразмерно ферски трговски игри во правилата што сака Трамп да ги наметне. Како резултат на таа политика, прво што се на удар е акциите и берзите кои реагираа негативно на наметнатите тарифи, и тоа е нешто нормално. Он днес е нешто што е uncertainty, неизвестност во берзите, и затоа реагира берзите така. Имавме пад на 4-5 април кога ја донесе одлуката, главните берзи паднаа преку 10%, и тоа е индикација за не криза, него скоро на колапс, и како резултат на таа непознаница што ја очекува бизнисот. Но полека гледаме дека се враќаат берзите во својот, кој се leading economic индикатор, значи они се водечки економски индикатори, се враќа пак во нормала, особено кога веќе и Treasury Secretary на Америка ги објасни кои се неговите цели, и Трамп и неговиот тим ги објаснува целите, и колку повеќе има информација, колку повеќе влегуваат со трговски преговори, договори со повеќе земји, ќе се врати економијата во нормала. Но целта е да имаме на американската администрација и Трамп да има едни понормални трговски односи со своите трговски партнери од Европската заедница, нафта, значи нивни најголеми партнери како право се Канада и Мексико, Европа и Кина. Со сите сега Трамп преговара, заедно со Јапонија и Кореја. Со сите преговара, главни партнери, гледаме дека со Кина исто така преговара, за 90 дена ги спуштија тарифите на 10% и објавија дека се надеваат за 3 месеци да најдат еден договор кој подоцна ќе го биде исто така реевалуиран, и ќе видиме какви ќе бидат исходот од истите. Што се однесува до некои финансиски аналитичари, тие има едно размислување дека целата идеја на Доналд Трамп била заекнување на доларот, бидејќи тоа и се случи кога тој дојде. Наеднаш доларот, сега со играта на валутите, наеднаш доларот стана премногу силен, бидејќи го снема, потоа го спушти испод цена, као наводно за да си го купи назад, да го поврати, за да ја врати моќта на сопствената валута.
колку има реалност во целата оваа игра за самата девалвација на доларот, бидејќи доларот од 59 беше непосредно после доаѓањето на Трамп во македонски денари, или беше 1,001 во однос на еврото, да сега веќе таа дискрепанца е поголема 1,15, 1,17. Да, во однос на еврото он падна. Да. Но имаме поголем, во тој контекст има неколку аспекти. Првиот аспект е тоа што обично во овие услови на криза доларот обично расте, он паѓа. На сметка за тоа што доста изгубија, се вбризга една неизвестност во однос на американската економија и иднината на американската економија, што со потезите кои Трамп ги воведе и каков ќе биде исходот од истата. И тоа е главна причина зошто падна доларот во однос на еврото. Меѓутоа не е само еврото бенефактор на целата ситуација, и златото е, затоа што продавајќи го доларот, доста од инвеститорите купуваа злато и мислам дека златото е веќе на рекордно ниво, мислам дека се на рекордно ниво, затоа што инвеститорите на валути, они бараат привремено прибежиште, знаејќи дека исходот од оваа трговска војна е се уште неизвесен. И се додека неизвесен исходот, они сакаат да ги тргнат на валути или благородни метали кои се постабилни, додека не се врати се во нормала, односно не ги имаме новите трговски договори и исходот и евалуацијата од истите. Тоа е главната поента тука, во тој контекст се појача еврото, се смали, се појача златото, но, например, австралискиот долар си остана на рекордно ниско ниво, а тоа е затоа што тој например, во Австралија е доста број еден трговски партнер е Кина. И затоа што имавме трговска војна меѓу Кина и Америка, австралискиот долар остана на ниско ниво, заради тоа што имаше неизвестност и се уште ја има во однос на трговијата меѓу САД и Кина. Тоа се пренесе на австралискиот долар. Така. Малку финансии, малку оваа тема која за мене лично интересна, но за пошироката јавност се разбира, претпоставувам, и недоволно разбирлива. За ова ќе се обидам да направам една посебна емисија или посебен сегмент каде што би се вратила специјално наменета тема кон финансиските аналитичари или берзите и така натаму, каде што можат луѓето малку повеќе да се вратат и да се едуцираат, да речеме, финансиски. Администрацијата на Доналд Трамп. Вие ја пратевте предходната администрација на Доналд Трамп, претпоставувам, бидејќи штом сте во делот на финансиите, политиката е многу блиска до самиот дел на финансиите, едноставно таа ги води сите текови. И оваа администрација на Доналд Трамп. Што е разликата помеѓу предходната и оваа администрација на Доналд Трамп, бидејќи во предходната некако Трамп ги менуваше на секои 2-3 недели неговите соработници, додека овдека некако остана долгорочно, освен Майкл Волц, кој што замина сега како амбасадор на САД во Обединети нации. Интересно прашање тоа. Јас можам да кажам од оноа што јас го гледам. Може ке се сложи некој, може не. Во првиот мандат на Трамп му беа уфрлени луѓе што он мислеше дека се добри. И он недоволно го познаваше својот тим што работеше за него, и како што работеше со истиот тим и како што повеќе ги спознаваше тие луѓе, има некои искри, односно несогласување кои он мораше да ги пушти. Тоа е доста познато и му беа многу од министерот за одбрана тогаш, кои доста луѓе кои имаше несогласувања. Во овие 4 години Трамп имаше време да билда
тим кој што ќе му верува и кој што ќе соработува со истиот и да одбере соработници кои веруваат во неговата агенда. И тоа е разликата од првиот и вториот пат. Он секогаш се мислам и првиот и вториот пат повеќе се потпира на републиканците, но во овој имаме исклучок и од Кенеди и како се каже сенаторката од не ми текнува името, без разлика, она е од демократите и соработува и со едните и со другите, но имаше време за овие 4 години да знаете, да соработува, да види кој кој зашто верува, за да го изгради тимот кој ќе биде многу покохезивен и поздружен во она што Трамп сака да го постигне. И на домашно и на надворешно ниво. Овдека во овој тим има неколкумина членови, например, кои што се, да речеме, силни позиции дел од луѓето од Флорида. Дали тоа поради неговата викендичка што има на Флорида куќата или реално повеќе верува во нив? Тука е Марко Рубио, тука беше Майкл Волц, тука е амбасадорката која што ќе биде во Грција и така натаму, и уште неколкумина други со кои што соработува. Зошто се подлеше на тие луѓе? Например, во првиот мандат имаше несогласување со Марко Рубио, па многумина него ни гледаа Марко Рубио како соработник на Доналд Трамп, тој излезе малтене десна рака на американскиот претседател според функцијата. Тука е малку зачудувачки, дефинитивно, особено кога се работи за надворешната политика и ставовите на Рубио, додека беше самостоен. И сегашната позиција што ја зема, што е апсолутно различна од онаа што ја пропагираше како самостоен политичар. И тоа е малку зачудувачки да се види позицијата на State Secretary, министар за надворешни работи. Но тоа е внатрешен Трампов тимски предизвик, што он треба да го преброди. За тоа што во надворешната политика, тоа што Трамп го направи, тоа се случува еднаш во 50 или 100 години. Тоест, надворешната политика на САД е како еден носач на авиони. Вие имате 100.000 килограми кои управувате со 100 авиони и не можете вие да идете 90% да вртите назад, него можете да идете 3 до 4% да ја пренасочувате политиката, но никако не можете да ја шалтате од една на друга страна. Трамп тоа го направи што до сега еднаш во 70-100 години, тоест за Соединетите и надворешната политика на Соединетите американски да каже стоп за војната во Украина и да се обиде на најде мир кој ќе биде траен и кој ќе биде поддржан на овој континент, за да може американската политика подоцна да се фокусира во Јужното Кинеско море и предизвиците кои следат со Кина и растот на кинеската војна моќ. За таа цел он го одбра Рубио, кој имаше проукраински, прозападни ставови, повеќе ја поддржуваше војната во Украина. Откога ја зема функцијата на State Secretary на Соединетите американски држави, во целост Майк Рубио ја држи линијата на Трамп. Но како сето тоа ќе влијае во однос на завршување на договор со Руската Федерација, само времето ќе покаже. Како и да е, Стив Витков, неговиот многу близок пријател, кој е изасланик на Трамп и преговарач со Русија, е главниот човек кој е лојален на Трамп, кој можеби ќе биде клучниот човек што ќе се бара надворешната политика да му отстапи дел од што е обично работа на Рубио. И тука е интересно како ја го гледам интересно како го балансира, затоа што фокусот не е само на Рубио, него на неговите лични пријатели
кои исто така им се дадени овластување во надворешната политика, а кои ќе имаат и свој придонес во формулирање и имплементација на надворешната политика на Соединетите Американски држави. Каде е во целава приказна Венс, подпредседателот на САД? Се чини неговата активност е многу повеќе насочена кон Израел, кон Палестина, кој тој дол таму. Дали Доналд Трамп многумина велат дека тој е свесен дека во следните 4 години ќе не може да стави крај на војната секаде и го подготвува Венс како негов наследник, бидејќи нема можност да добие нов мандат Трамп. Апсолутно, а Трамп кажа дека нема да бара следен мандат и Венс е нормалниот кандидат кој по играта на политиката во САД во најчести случаеви подпредседателот подоцна е избран, мислам се трка да биде председател. И тоа е следниот чекор за следните 4 години што јас го очекувам тоа да се случи. Трамп наследи една деликатна ситуација во меѓународните односи, затоа што избија неколку жаришта светски и потенцијално жариште со Кина и Тајван, кои неолибералната политика на Соединетите Американски држави ги иницираше и како такви е многу тешко со еден човек да се менаџира, затоа што проблемите што се настана и во Блискиот Исток, војната во Газа, украинската војна и нешто што предстои, а тоа е следниот чекор со Кина и Тајван, се многу голем залог за еден човек да ги менаџира. Така да ја мислам дека со тоа што он ги поставува стратешки своите луѓе да менаџираат одредени кризи, само наговестува начинот на менаџирање на меѓународната политика. Венс, кој одржа еден многу храбар говор во Берлин, во Минхен, каде што им кажа на европјаните дека они треба да се откажат од да ја провоцираат Русија и дека треба да се вратат на своите миролюбиви политики, зима дел од политиката и меѓународната политика во однос на Блискиот Исток. Како сето тоа ќе резултира во домашната политика и домашните гласачи, тек треба да се види. Но само едно нешто, со избивање на Тариската војна, тоест Тариската војна, сега за сега имавме многу непријатни и нормално тоа негативно влијае врз рейтингот на Трамп, кој гледа да го менаџира на политичко домашно ниво колку што може подобро. И затоа ги симна тарифите на 10% со Кина за да го ублажи тој незадоволство. Најверојатно сите паметни политичари во првата година од нивниот мандат тудираат онака најсилно по свесност и да го скршат собствениот рейтинг, за потоа да имаат можност 2 до 3 години да го вратат назад во едни следни избори. Уште едно прашање и се селиме кај нас тука. Ме интересира, најднаш Соединетите Американски држави под администрација на Доналд Трамп протежираат мир секаде во светот, а ние знаеме дека во Соединетите Американски држави економијата ја води воената индустрија и автомобилската индустрија доста беше застапена. Односно, како велат, Америка има две индустрии кои што ја водат во време на мирољубива. Тука се автомобилската индустрија, научно-истражувачката индустрија, тешката индустрија, додека во време на војна тука е основата на воената индустрија. Оваа автомобилска индустрија некако е запрена во Америка и како Доналд Трамп сега со ставањето крај, како да несвесно наштетува и на воената индустрија на САД. Или тоа е некоја политика каде што тој, не знам, можеби сака нешто да трансформира? Добро е прашањето. Доста е комплексно и за 5 минути не може ли 10 да се одговори како што треба. Меѓутоа вака,
кога се работи, има две, значи едната автомобилска индустрија. Автомобилската индустрија му е многу врзана на Трамп со нафта, тоест со Мексико, Канада и Америка. И они се, особено со Канада, се многу поврзани, затоа што многу од деловите се прават или во Мексико, или во Америка, или во Канада, а склопувањето е едно од тие три земји. И оние многу поврзани, се поврзаат доста добро, и кога видат дека наметна 25% тарифи на Канада и на Мексико, он ги спушти тарифите за деловите од автомобилска индустрија, затоа што ќе им наштетеше на пренатежно за General Motors, Ford и Dodge и Chrysler. Тие се трите основни компании, и целта му е сега со оваа политика да се дел од европските компании дојдат да произведуваат во Америка. А да биде победник американците со тоа што ќе има повеќе производствени капацитети, и да сето тоа да биде пак водечки еден од водечките индустријски комплекси. Се ќе зависи од како ќе се договорат, и неизвестноста се уште трае во тој контекст. Кога се работи за војниот индустријски комплекс, за жал, ова го потврди Ајзенхауер, кога си одеше од неговата председателска функција, напиша едно мало писмо каде што кажа дека најголема закана за демократијата на Америка е војно-индустријскиот комплекс, кој е едно чудовиште кое ги игра конците и на политиката и на надворешната политика на Соединетите Американски држави, тоест колку има повеќе војни низ светот, толку повеќе се користи оружје, а доминантни фирми за производство на оружје се токму американските фирми, и отприлика према мислам Стокхолмскиот институт кој води евиденција кој колку продал оружје, од прилика 53 до 60% од пазарот, светскиот пазар на оружје се американски фирми. Теоретски, колку повеќе имаме војни низ светот, толку повеќе се користи американското оружје, и еден дел од нивната доктрина до сегашна, односно, беше да се водат војни во светот, затоа што американските фирми имаат профити, кои подоцна се канализираат до политичарите кои ги промовираат тие војни, и затоа имаме една американска надворешна агресивна политика кој водеше војни секаде низ светот. Со доаѓањето на Трамп, он кажа, он е против сето тоа, но он го зголеми буџетот, војниот буџет на преку 1000 милиарди долари, извинете. И со тоа сака да балансира. Нема да имаме војни, ќе имаме повеќе миролюбива политика, меѓутоа ќе го направиме нашиот буџет поголем, за да не се осети таа разлика од немање на војни, купување оружје и финансирање, и нашите компании да бидат оштетени од сето тоа. За информација, војната во Украина е финансирана и е водена од американските војни компании. И колку повеќе трае таа војна, толку подобро за нив. И затоа и сите овие бројки што се споменуваат, ќе донираме 10 милиарди, 20, 30, колку и да се, бенефактор не е Украина. Бенефактор се американските компании кои мора да произведат оружје кој ќе биде доставено на украинскиот фронт, а украинските војници за жал се жртвите кои го употребуваат тоа оружје. Ајде да се вратиме назад. Доналд Трамп во неговата администрација има многу луѓе кои што се блиски македонци, македонци бизнисмени блиски, нели и дел од луѓето кои што се во неговото обкружување подалеку или поблиску се македонци и така натаму. Зошто Македонија ништо не успеа да исползува досега од целиот овој нов тим на Доналд Трамп, иако имаше фалби од страна на премиерот Христијан Мицкоски дека беше и на неговата инаугурација, односно
на една од салите каде што се обрати Доналд Трамп? Многу е лесно и едноставно, затоа што не сте ги формулирале своите национални интереси и истите да сте ги преговарате и да постигнете одредени бенефиции од вашиот партнер, кој треба да ги уважи вашите национални интереси. Тоа е накратко. Затоа што едно е да имате пристап до одредени лица во Вашингтон. Меѓутоа, кога вашите позиции и национални, и економски, и војни, и било какво политички се формулирани и пренесени, а вашиот партнер треба да ве разбере и треба да ви уважи и треба да ги поддржи истите. До сега немаме никакви резултати ни на економско, ни на политичко ниво, кои што ќе укаже дека владата на Христијан Мицкоски издействувала одредени поволности кај администрацијата на Трамп, за да оваа држава има бенефиции од истите. Него напротив, ние имаме зголемување на тарифите кои ги наметна Трамп со трговската војна на 33%. А за да вие бидете, за да имате, вие треба да знаете кои се вашите национални и економски интереси и да ги испреговарате со вашиот партнер. Кога немате, ќе се гледате, ќе одите, ќе справите муавет, меѓутоа нема да има никакви бенефиции од сето тоа. Сега за сега не гледаме. Така, едно од тие бенефиции е доаѓањето на Крис Павловски и ветувањето дека ќе вложува во артефакти и скупини, ќе го бараме Александар Македонски. Александар Македонски во ред, убаво е да се копа, да се бараат археолошки наоѓалишта и така натаму, но тоа мене повеќе ми личи некако стратешка инвестиција, туку повеќе како лична инвестиција и исполнување на сопствените лични желби и интереси на еден бизнесмен во Македонија. Или можеме да го гледаме како опција или можност за утре ден приближување на американската администрација повторно до нашата администрација преку бенефитот кој што ќе го добија Македонија од тие историски артефакти, односно уште еднаш да покажеме дека ние сме вистинските наследници на Александар Македонски, па да ги едноставно заинтересираме американците. Па видете, као прво Крис, он е канаѓанец. Он сам сега живее на Флорида. Меѓутоа, он е поврзан со американската администрација, како што знам, на бизнис контакти. Колку сето тоа ќе има влијание, тоа не знам стварно, не сум дел ни од од другиот тим, но јас што знам е дека во моментов нашава диаспора е изгубена за нас овдека, затоа што никој не сака да инвестира во земја што си го продава својот дух, својата гордост и своето име, знаејќи дека од продажбата имаат бенефактор само политичарите, а не народот. И во тој контекст, ја дури би мислам многу интересно што Крис сака да дојде и да инвестира во тој контекст. Затоа што јас имам, мислам, моите родители живеат у Канада. Живеев во Канада преку 20 години. Знам многу луѓе наши и во Канада, и во Австралија, и во Европа. Значи, македонската диаспора никогаш не била толку незаинтересирана за оваа држава како сега во последниве 30 години. И од една страна е добро што Крис тоа би сакал да прави. Нормално он сака да си затоа што ги користи своите пари, сака да има и свој некој медиумски покриеност. Исто така како што јас забележав од неговите заинтересираност има исто за отварање на дата центар и развој на биткоинот како една нова можност за развој на државата. И тоа е еден вектор што треба да се разгледа, затоа што е една нова потенцијална основа и вектор за развој на нашата држава. До нас, до владата е, до Министерство за економија да го разгледа сето тоа, да види дали има можност за промена за регулативата, за да тие инвеститори дојдат овдека, а ние да сме бенефактори и економијата да расте. Ако не се лажам, во
при крајот на мандатот на Никола Груевски имаше една ваква идеја за формирање на слободна финансиска зона во Македонија. Да, тоа е супер. Тоа која беше, но мислам дека тоа не му помине и беше доста критикуван и од Европа и од нашето домашно. Видите, ние треба да престанеме, извини, повели. Да, слободно. Да. Треба да престанеме да обраќаме внимание што ќе каже Европа за нашиот развој. Ние треба да си ги видиме кои се нашите интереси и што е најдобро за нашиот развој. А дали на Европа или па на било кој друг му се свиги не, тоа на крај не е воопшто битно. Така да, кога вие ќе наметнете одредена политика, каде што некој од Европа ќе има загуба, нормално дека нему да му се свиги, нормално ќе го пласира тоа како негативна вест. Меѓутоа, дали тоа треба да се прифати како таква или не, тоа е сосема друго работа. И јас мислам дека таа идеја беше многу добра, затоа што ќе се овозможеше Македонија да биде како финансиски центар на одредени банки кај што ќе дадат услуга во Европската Унија, каде што ние ќе имавме бенефиции, како и граѓаните на Европската Унија. Нормално Лондон, кој е финансиски центар на Европа, можеби тука ќе изгубеше дел постотак 2. И нормално дека ќе се јават британците како некои кои се незадоволни. Но дали ние треба да ги слушаме? Апсолутно не. Затоа што не е тоа во наш интерес. Ние треба да си ги работите оние што се во наш интерес. И треба да ги артикулираме и аргументираме истите. Сега малку ќе злоупотребаме на ваша позиција во периодот од 2006 до 2008 година. Бевте еден од првите македонски промотори, луѓе кои што носеа дел од странските инвестиции во Македонија. Мислам дека може да се пофалите, ако сакате да се пофалите, ако не, не мора да се пофалите. Него вака накратко да дадеме малку фидбек на граѓаните со кого разговараме и да видиме кој е вашиот капацитет во тој дел и ќе се вратиме едно 10 минути на нофасно. Да, па видете, ја имам завршено финансии на универзитетот во Калгари. Потоа работев во Royal Bank и Bank of Montreal како инвестициски советник и за кредит за менаџер за кредитирање на граѓаните на Канада. И бев лиценциран брокер, можев да тргувам со сите финансиски инструменти кои канадската берза тие Торонто Stock Exchange ја има. Тоа е мојот бекграунд од таму. Потоа раскрсти со тоа, отворивме мала фирма со татко ми и работевме во Калгари. 2006 до 2008 се пријавив доброволец да работам во владата на Никола Груевски, затоа што дојдоа двајца министри од Америка, Глигор Ташковиќ и Веле Самак, и се залага и работеа да носат странски инвеститори. Господинот Ташковиќ ме прими во неговиот тим и јас бев од тимот и бев советник на министерот и бев задолжен за да му помогнам на министерот да дојде да носиме инвеститори. Јас бев првиот тој што кога го средуваше патот во Будимпешта, во Унгарија, да ја контактира Визер и да имаме состанок со Визер и тоа беше, мислам, 2007 ноември, кога јас и министерот Ташковиќ отидовме на состанок со Визер во Будимпешта, каде што со министерот ми ја предочи можностите за инвестиции на тогашниот извршен директор Джозеф Варади и оперативен менаџер Бус Акос. И они уште како што седнаа на состанокот изразија желба да ги прошира своите операции во Македонија. Потоа министрот беше тој што ги промовираше, а потоа ги даваше проектите на своите соработници да ги менаџираат или па да ги даваат на Агенцијата за странски инвестиции. Тоа јас го менаџирав и гледате се. Визер до ден денес работи, но морам да изразам значи целата таа постапка и министерот за транспорт имаше многу добра улога, затоа што
даде се од себе за да Визер дојде. Значи, ја бев заедно со министерот првиот, што ја отвори вратата, меѓутоа и заради сакањето на тогашната администрација, на владата да донесе, и тоа се реализира. Значи, тоа беше тимски. Да, колешката која ја прави програмата ми рече дека имам до 60 на минути можност да позборувам, па малку ќе ја продолжам емисијата, иако можеби гледачите сметам дека не е досадно, ќе исконсултираме може на два дела да се подели. Небитно, сега мене ме интересира во делот за нов Асном. Вие спомнавте на самиот почеток која е вашата идеја, која е вашата визија, која е вашето размислување. Спомнавте дека македонската диаспора некако веќе не е заинтересирана многу да вложува во нашава држава. Па кои чекори ги влечете за да тоа некако го промените, бидејќи сега делувате како здружение на граѓани? Едно од чекорите што ние го правиме да правиме одредени акции и одредени проекти кои ќе бидат од обединувачки карактер. Тоа значи дека да се прави тотално различно од досегашната пракса. Досегашната пракса е македонците да се откажуваат од македонците и оваа држава, што сега се нарекува Северна, се откажува од се што е македонско надвор од Македонија, дури се откаже од своето име. И една од првите нас, целта ни е обратно, да се поврземе врз основа на нашите македонски интереси со одредени организации и индивидуалци кај што ние ќе ги поддржиме. Така да нашата задача и цел беше да ја поддржиме македонците од Пиринска Македонија во нивната борба за остварување на нивните човекови права внатре во Европската Унија. Значи, сите напори што до сега беа вршени на легално ниво беа во Советот на Европа и во Судот за човекови права во Страсбург, кој е дел од Советот на Европа. Меѓутоа, тоа тело е надвор од Европската Унија, што под моја иницијатива и поддржано од доста организации и патриоти македонци од цел свет, јас се поврзавме со нашите од Пиринска Македонија и особено дека да му заблагодарам на Стојко Стојков, кој помагаше околу целата иницијатива, ме поврза со Македонскиот клуб за етничка толеранција и господинот Ангел Радонов, кои заеднички работевме да подставиме представка против Бугарија во Европската комисија во склопот на новите можности што се отворија од последната реорганизација и структура на Европската Унија. Ние тоа го направивме, таа беше финансирана од нашата диаспора и поведовме спор против Бугарија. За жал, Европската комисија го одби тој спор, ние тоа го знаевме дека тоа ќе се случи, затоа што македонската вистина не треба да биде слушната во Европа, ниту внатре во европските институции, и они се оградуваат од истата, таа е вистина дека во Европската Унија имаме активна дискриминација на македонците, и поред тоа што имаме Treaty of Fundamental Rights of European Union, тоа е значи повелбата, начелата на граѓаните на Европската Унија се основа на одредени повелби, а таа повелба се крши во случајот на македонците. И таа вистина они не сакаат да слушаат. И ние докажавме дека не сакаат да слушаат со тоа што нашата представка беше отфрлена од страна на Европската комисија, потоа најмивме адвокат од Париз и ја тужевме Европската комисија во Судот за правда во Луксембург. Тројца суди ја разгледуваат тужбата, ја прифатија како релевантна, но за жал и они не сакаат да ја слушнат македонската вистина и ги игнорираа фундаменталните права на граѓаните на Европа, а тоа е правото на асоциации и здруженија. И тоа право во случајот на македонците во Пиринска Македонија им е забрането само затоа што тие се македонци. И они ни отфрлија тужбата и сега имаме и тоа беше еден проект кој Нов Асном и јас го водевме и кој е тековен проект.
платено е, мислам, финанси дава од цела свет, посебно Бил Николов од Торонто многу помогна, многу сум благодарен за неговата соработка, меѓутоа не беше и Бил Николов, и Боби Темелков, Светскиот македонски конгрес, имаше уште некои други здруженија, индивидуалци кои не сакаат да бидат именувани, но нашата борба во тој контекст трае и сега идеме на втора рунда во Бугарија и подоцна ќе идеме на судот за правда. Овде во Македонија, што планирате тука? Дали планирате можеби утре да прераснете во некоја политичка партија или планирате да останете и да делувате како здружение на граѓани кое што ќе се обидува да ја потреба свеста и да прави симбиоза помеѓу македонската? Првично е да направиме на симбиоза и целта е да се добијат вистински приврзаници, а не лажни приврзаници или привидни приврзаници. Тоа е целта и со одредени действија, со одредени акции и со одредени толкувања и пропагирање на одредена вистина што нас македонците ни се забранува овдека. Тоа е целта, да се добијат приврзаници, а ако од сето тоа испадне нешто поголемо, дефинитивно и воведување на ново политичко движење кој ќе се движи, кој ќе застане принципиелно, одговорно и кон интересите на македонскиот народ. А тоа е нешто што за жал сега не се следи. Имаме политичка волја на македонскиот народ која апсолутно не е следена и не е дел од и меѓународната и внатрешна политика во Македонија. Значи, македонците се изневерени од своите политички елити и основските принципи на оваа држава се апсолутно укинати. Тоа наведува да ние имаме нови национални стратешки цели, а тоа се враќањето на основските принципи на оваа држава, што се потврдени од двата референдума 2001 и 2018 година, кои не се следени од нашите политички елити. Тоа е единствената македонска иднина која ние имаме. Ние немаме друга алтернатива, освен да се изградиме својата држава врз основски принципи и под името Република Македонија. Значи, тоа е нешто што мора да го оствариме и тоа е нешто што е иднината за нашата нација. Немаме ние друга алтернатива, немаме друга алтернативна иднина. Благодарам на одвоеното време. Благодарам што дојдовте во телевизија Сонце. Опфативме широк спектар на теми. Се надевам и понатаму ќе имаме соработка и ќе бидете наш гостин. Ви благодарам. Благодарам за одвоеното време. Се надевам ќе бидам ваш гостин и во иднина. Почитувани гледачи, тука некаде ќе завршиме. Се надевам не траевме предолго и не ви бевме досадни. Ако е така и ако бевте задоволни од и овој разговор, останете на фреквенцијата на телевизија Сонце. Ние продолжуваме и понатаму со вакви теми во студиото на телевизија Сонце преку емисијата Отворено студио. До гледање.